Комуналната изградба во општина Кавадарци се одвива со засилен интензитет и покрај тоа што веќе е 27 декември, крај на годината, за среќа на временски услови кои што го дозволуваат тоа. Денеска би ги презентирал четири крупни значајни проекти кои се отпочнати со работа, кои што долго време за општина Кавадарци беа од големо значење, повеќе од 20-30 години се чекаше на овие проекти и сакам да ги презентирам како такви. Моментално се работи на неколку големи проекти кои се од големо значење на општина Кавадарци. Овој проект граѓаните ги бараа со години, но еве најпосле изнајдовме начин и ресурси за нивна реализација. Се започна со активности на улица Шишка, од Северен булевар до 27 март. Инвестицијата од ЈПДП е 25 милиона денари. Ќе се работи на површина од 14.000 метри квадратни со должина од 1 километар и 200 метри. Инвестицијата на ЈП Комуналец е 7,5 милиона денари, замена на водоводна, фекална канализација и поставување на нова атмосферска линија. Општина Кавадарци ќе учествува со 31 милион денари. Вкупна инвестиција на овој проект е 64 милиона денари и улица Шишка ќе добие современ влез како предградие на Кавадарци со три ленти, тротоар, велосипедски патеки и ново комплетно осветлување. Вториот проект ни е пробивање на улица Ресавска кон Западен булевар или Желков дол. Исто така се започна со работа на должина од 1 километар и 100 метри со две сообраќајни ленти, тротоар, комплетна канализациона водоводна линија и осветлување на површина од 5900 метри квадратни. Се работи на комплетно осветлување и атмосферска линија. Ова е прва фаза од тој проект кој што треба да заврши до Желков дол, односно сега го работиме од Ресавска до Кавадаречки дол. Така да после 30 години, така наречената населба Коински дупки ќе добие комплетно сообраќајно решение и асфалт за тие луѓе кои што живеат таму и гравитираат. Третиот проект ни е паркинг во поранешниот АН, така наречен, каде што го користеше ЈП Комуналец во централното градско подрачје за нивни потреби. Во моментот се работи на отстранување на сегашните површини. Вкупната површина на оваа локација е 1300 метри квадратни. Ќе се отпочне со комплетно земјени и тампонирање на платото, со поплочување на бетон плочки и комплетно осветлување и паркинг менаџмент систем. Оваа инвестиција е 4 милиона и 800 илјади денари. Општина Кавадарци во центарот ќе добие паркинг од над 100 возила, каде што ќе го реши паркирањето и ќе има растеретување на сообраќајот. Исто така би го спомнал и еден од погорливиот проблем. На градските гробишта се работи паркинг од инвестиција на ЈП Комуналец со претходна експроприација извршена од општина Кавадарци. Овој проект ќе го реши паркирањето на градските гробишта, а инвестицијата е 2,5 милиона денари, а се работи за 1500 метри квадрат. Така да и тука ќе имаме за паркирање повеќе од 70 возила, за да можат луѓето да слободно се движат и паркираат во нивните потреби. Би потенцирал, би кажал дека општина Кавадарци со овие четири проекти, кои што треба да ги заврши најкасно до месец мај, зависност од временските услови, ќе ги реши сите клучни проблеми на општината кои што долго време се провлекуваа, дали од немање средства, дали од немање имотно-правни работи решени, така да мислам дека Кавадарци ќе ги заокружи капиталните инфраструктурски објекти и до година во месец февруари пристапуваме кон распишување на тендер за реконструкција и изградба, односно изградба комплетна на нов зелен пазар. Така да мислам дека Кавадарци веќе ги добива сите неопходни потребни работи како еден град кој што заслужува да биде на едно ниво.